потпретседателе. Колешке Лазареска, да бидам искрен, јас сум поласкан од вашата реплика, затоа што тука кажав толку многу суштински работи, толку многу критики према владеачкото мнозинство, особено према владата и нејзините коруптивни скандали и методи на владеење, а вие со мене само не се согласувате во погледот на просторот на ДКСК и тоа на вистина мене ми импонира што полека и владеачкото мнозинство разбира кого од тука го гласал во владата и каков имидж на вас пратениците ви прават министрите и другите директори. Да бидам краток, имам малце време. Да може да работи ДКСК, требаше да има простори, ама не сега, уште пред година дена требаше да има. Првиот пат кога се создадува услови, наместо мислите на корупција, евроинтеграции, вие мислите на Артан Груби и неговите хирови. И од тоа бегање нема, не бранете што да се брани нешто. Благодарам. Последен говорник, Дајанчо Ефтимов, повелете.